Изборите поминаа мирно, без посериозни нарушувања на изборниот процес, велат од невладината Цивил. Им честитаат на граѓаните за високото ниво на политичката култура која ја покажаа денеска. Освен посериозниот инцидент минатата ноќ во Шуто Оризари, другите инциденти и неправилности ги оценуваат како помали. Велат, сега се најкритичните часови, време кога групи партиски активисти се собираат и прогласуваат победа на нивната партија. Во низа општини, како во Скопје, така и низ цела Македонија, се забележува агитирање, прекршување на изборниот молк, закана со оружје во еден случај во Куманово, исто така низа вербални закани, присуство, неовластено присуство во близина на изборното место. Тоа не се директни акти на насилство, со исклучок на неколку такви инциденти, меѓутоа и другите акти на нерегуларности и на нерегуларно однесување во текот на изборниот процес ги сметаме како потенцијал за насилство во иднина. Предупредуваа дека славењето со огнено оружје е опасно и казниво со закон. Апелираа до сите активисти на политичките партии, особено до партиските лидери, да се воздржат од масовните собирања до соопштувањето на официјалните резултати од предвремените парламентарни избори во земјава.